Lions клубот Битола по повод 10 години од своето постоење, придружувајќи се кон напорите за спречување на училишното наследство, го организираше настанот за сите деца од основните училишта од нашиот град да го погледнат играниот филм Малиот гангстер по повластена цена во 3D киното. Целта на оваа акција е подигнување на свеста за спречување и детектирање на училишното наследство како сериозен обштествен проблем. Малиот гангстер е хит комедија со едукативна содржина, кој е еден од најнаградуваните филмови за деца во светот, а е синхронизиран на македонски јазик. Во следните неколку денови, учениците на основните училишта од Битола ќе имаат можност да го проследат овој филм.